Јас повторно ќе кажам дека вие немате легитимитет како дел од мнозинството да предлагате и да браните кандидат. Затоа што сето она што го направивте во последниве 6 години доведе до оваа недоверба која што денеска ја имам. Јас не ви се обраќам лично вам. Се обраќам на оваа власт која што владее 6 години со државата. Меѓу другото, стигнува доказот и од Европската комисија, кој ни вели дека нема напредок, дека има стагнација, а и ние самите знаеме дека има назадување. Дали треба да се вратиме на состојби кои што биле, не знам, пред 6, 12 или 15 години? Не. И сметам дека овој кандидат нема многу да промени во работата на Уставниот суд, затоа што знаеме многу добро со кого ќе работи таму и кој е претседател на Уставниот суд, но пак ќе речам на крајот да дозволиме времето да покаже, а ние будно ќе следиме, ќе гледаме што работи Уставната судивка. Благодарам. Има збор Даниела Христова.